Обвинителството ги пречекорило сите законски рокови кои се предвидени во Законот за кривична постапка и за предистрага и за истрага во случајот Феникс. Три месеци треба да трае обвинителската предистрага, а најдолго една година истрагата пред да се поднесе пријава за било кој предмет за организиран криминал, вели за Алфа адвокатот Јанаки Митровски. Меѓутоа, како и да е спорно, затоа што Законот за кривична постапка стипулира со член 31 дека една истрага од ваков тип и од организиран криминал може да трае најмногу една година, што значи роковите се пробиени, а ако е пред истрага, па сега отвараат истрага, е уште полошо затоа што е 3 месеци рокот по член 275, по кој што треба да се поднесе пријава и да се започне истрага. Овој предмет не е исклучок со оглед на тоа дека кај нас редовно се пробиваат роковите за водење истрага, кои ги пропишуваат законските норми, вели Митровски. Ние во приговори за обвинителен акт редовно сме приговарале дека секој доказ што е обезбеден после рокот предвиден со закон не треба да се смета дека е доказ прибавен на незаконит начин. За жал, како што тоа многу често бидува, судот застанува на страна на обвинителството со убедување дека тоа не се апсолутни рокови, што го поставува прашањето па зашто се пропишани во законот. Во јавноста има голем број реакции со мнежи дека целиот процес е убит за дефокус на јавноста од големите скандали кои во последниот период го стресува македонското правосудство, особено со ставањето на струшкиот градоначалник Рами Смерко на американската црна листа. Дополнително и околу целиот тајминг, односно периодот кога се чини кулминира притисокот на власта за спроведување на уставните амандмани за кои нема консензус. Крајно индикативно да не е тајна да господинот Тодорович, например, конкретно е еден од главните финансиери на најголемата опозицијска партија и сега во очи на уставните измени, а секако дека е крајно индикативно, инаку конкретно не е никаков проблем да се истражува. За мене барем лично тоа е супер спорен проект со многу спорни констелации, меѓутоа времето во кое што се покренува оваа акција со апсење лишување од слобода одредување на мерки на екстремните мерки за одредување за обезбедување присуство е мошно индикативен. Во јавноста се поставува и прашањето зошто истрагите на обвинителството одат на спора лента или пак предметите се чуваат во фиока за да бидат објавени во одреден момент. Обвинителството по 10 години соопшти детали од истрагата за поставувањето на бронзените статуи преку што наводно се оштетил буџетот за над 3 милиарди динари и се злоупотребувала службената должност. Вкупно 15 физички и 7 правни лица под истрага за 11 споменици од Скопје 2014. За поставувањето на бронзените статуи на Александар Македонски, Даме Груев, Гоце Делчев, Никола Карев, Методи Андонов Ченто, Цар Самуил, Гемиджиите, Цар Јустинијан, Асном, основачите на ВМРО и Лавовите се товарат и поранишниот премиер Никола Груевски, поранишниот министер за финансии Зоран Ставрски, поранишната министерка за култура Канча Скамилевска, како италијански државјанин и три фирми од Италија. Судија на предходна постапка од Скопскиот кривичен вчера му одреди куќен притвор на поранишниот градоначалник на Обштина Центар Владимир Тодорович. Поранешниот председавач на Обштинскиот совет Владимир Здравев доби притвор од 30 дена, како и усумничените Игор Секуловски и Лјупчо Бакев. Куќен притвор му се одреди и на Тодор Делјановски.